Вилчевчани денес се простија од 18-годишното момче кое вчера го загуби животот од како скокна од највисокиот кат од зградата во која живе. Во 14 часот на градските гробишта во Делчево денес беа погребани неговите останки. Неговите најблиски роднини, пријатели, соученици и целиот град со голема тага се збогуваше со младиот Андреј. Професорите и учениците од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо утрово во негов спомен одржаа комеморација во училиштето и со едноминутно молчење го запечатија во своите срца. Вчерашниот ден во нашата општина се случи еден несреќен случај. При тоа беше инволвирана и службата за итна медицинска помош од здравствениот дом Гоце Делчев Делчево. Нашата служба реагираше адекватно и навремено, но при самиот увид се констатира дека тоа е само смртен исход. Понатаму не беше можно да се направи ништо. Инаку вчера, веднаш по немилиот настан, итната медицинска служба интервенирала, но залудно. Увид е извршен исто така и од страна на полицијата. Причините за тоа што го натерало момчето на ваков потек не се познати. Во вчерашниот настан, Делчев остана озавеано во тага, остана да жали по еден прерано згаснат живот.